Валерите за прв пат настапија за својата Македонија, Република Македонија независна и го дадува максимумот и затоа тој резултат што го постигнавме на вистина беше величествен и излеговме во светот со едно друго светло знање и со своје име. И затоа да ти кажам тоа величествен надпревар, меѓутоа денешниот беше чисто така ревијален. Да се подсетиме на тие 20 години што беа, одма да ви кажа, немојте да ме прашувате. Длабоко сум разочаран од односот на Панчев. Не веров дека може така да се однесе према Македонија и према мене, оти тој мене ми вети дека ќе дојдам Чичко Дончо. Меѓутоа, нека му служи на чест и нека го заборави Чичко Дончо, никош да не се сети на мене. Со отворени очи ќе умрам. Ми го посра лицето тој Панчев. Толку да ви кажам. Душата ми плаче. А ја секаде литер ми го посра лицето. И мене и на ова. Република Македонија и на футбол. Толку не можам појќе да ви кажам. Молам.